Анджелина Джоли е преци актера, па преговорител да полесна. Пародијата секојдневно ја конзумираме преку вестници, на насловни страници, во топ вести. Мојата фамилија не беше во епицентарот на таа војна. Во детството знаеш вистински да се смееш. Кога требаше да ги сакаме разликите во едно општество, ние се испотепавме. Е, тоа е македончето. Ќе дофрли, ама ќе се скрие. Ќе сака да ме поведе во своето стадо естетско, во кое што не верувам. Како секој има за се став. Ми се интересни сите луѓе кои се појавија, многу колумнисти, например. Мене ми е смешно да ги читам, за забава ги читам тие работи. Ќе пробам да подадам рака, да не бидам секогаш тврда во своите ставови, бидејќи тие може да се менуваат. Ние само се шегуваме, иначе вие пите си пијачка таму и се е окей. Пулс со Ана Јовковска. Во сабота, во 16:55 на Алфа.